Почитувани граѓани, се наоѓаме пред нов предизвик. Да го вратиме достоинството на граѓаните и да докажеме дека вистински ја сакаме Република Македонија. Не е време за поделби. Нашиот најголем заеднички проблем е сиромаштијата. Затоа зачекоривме по нов пат, со нова програма за посреќни граѓани. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија има визија за поинаква Македонија. Македонија со која сите ќе се гордееме, мајка на сите граѓани. Затоа, да кажеме стоп на неправдите, нееднаквоста и социјалните разлики. Недела дена веќе сме на терен. Посетивме повеќе од 50 населени места. Го слушнавме гласот на народот, се организиравме и обединивме, за да ја вратиме слободата, демократијата, мирот и спокојството. Ајде заедно да свртиме нов лист за Македонија. Ако досега сонувавме за подобра Македонија, нека сонот сега ни стане јаве. Да го заокружиме бројот 3, да го избереме Стево Пендаровски за претседател на државата. Македонија заслужува да има вистински претседател. На 13 април да ги почнеме промените, а на 27 април да ја славиме двојната победа. Македонија заслужува нов почеток.